Добар ден на сите, почитувани представници на медиумите, почитувани генерали, почитуван председателе. Навистина ми беше чест во името на сите од Министерството за одбрана и армијата да ве пречекам во оваа зграда за прв пат во својство на председател на државата. Армијата на нашата држава ја ужива најголемата доверба кај граѓаните и таа навистина заслужува врховен командант како вас, со интегритет, со честност и со јасна визија за тоа каде треба да оди државата. Во вас, председателе, и граѓаните, и јас како министерка за одбрана, навистина гледаме таков човек и таков врховен командант. Вашата денешна посета коинцидира и со две годишнината од почетокот на работа на оваа влада, која покажа исклучителна храброст и одлучност и гледаше кон иднината, а не кон минатото. Токму затоа, на овој период, на тој мал јубилеј, можеме да бидеме горди што го постигнавме и она што најголемите оптимисти не го очекуваа. Превземавме решителни чекори и НАТО Алијансата, наша стратешка цел во изминативе три децении, ја отвори вратата за нас. Токму во тој процес, и вие во функција на главен координатор на НАТО, бевте витален дел од исполнувањето на овој државен и национален стремеж. Како атлантист, како човек кој верува во сето она што Алијансата го представува и промовира, како човек кој ги живее и практицира вредностите кои се во суштина на Алијансата, демократија, слобода, еднаквост, владење на право, но и отчетноста, транспарентноста и доброто владење, јас сум убедена дека нашата армија доби врховен командант кој ќе биде предводник и лидер во процесите за нејзин развој, нејзина трансформација и целосно прилагодување кон НАТО стандардите. Во овој период кога фокусот беше на овие стратешки приоритети, добро е да се подсетиме каде бевме и каде сме. Пред две години армијата беше целосно маргинализирана и се бореше со основни потреби и со буџет кој што секоја година беше се понизок и понизок. Плати кои беа практично замрзнати со години. Во овие две години, навистина, се трудевме да направиме многу во областите кои ги доживувавме како слабост. Превземавме обврска и таа ја исполнивме за раст на буџетот за одбраната. Пари кои се директно наменети не само на нашата стратешка цел членство во НАТО, туку се директно наменети за нашата армија и за нашата одбрана. Набавката на основна опрема веќе започна и не представува основен проблем. Ги зголемивме платите минатата година, а во септември пристигнува и второто зголемување на платите на сите во Министерството за одбрана и за армија, и во армијата. Модернизираме армиски објекти и покажавме дека дури и во оваа област може да се биде високо транспарентен. Според сите извештаи на невладините организации, Министерството за одбрана, а со тоа и Генералштабот и армијата, е во самиот врв за транспарентност, отчетност и интегритет. Ова се политики во кои што заедно ќе продолжиме напред и со поддршка на Генералштабот, но пред се со ваша поддршка како врховен командант. Она што ни е важно и што сакам да го спомнам на самиот крај, е дека ми е задоволство што токму овој процес и кој што започна и беше подпомогнат целосно од тогаш главниот координатор за НАТО, Стево Пендаровски, сега веќе тече со забрзано темпо и продолжува со вас како врховен командант. Парламентите на 14 сојузници веќе го ратификуваа пристапниот протокол, а деновиве добри вести стигнаа и од нашиот стратешки партнер Соединетите Американски држави. Токму председавачот на Комитетот за надворешни односи на Американскиот Сенат, сенаторот Риш, неодамна во интервјуто на Гласот на Америка, изрази уверување дека пристапниот протокол за нашето членство во НАТО ќе влезе во нивната процедура во јуни и очекуваме тој да заврши уште ова есен. Тоа го потврдува фактот дека и сојузниците се цврсто посветени Северна Македонија што поскоро да стане и полноправен член, а воедно ни дава можност да продолжиме со нашите оптимистички очекувања дека целиот ратификационен процес може да заврши и пред самитот на Алијансата, закажан за декември во Лондон оваа година.
На овој самит ќе се обележи 70 годишнината од создавањето на НАТО. 70 години НАТО со Северна Македонија како 30-та членка, за нас тоа е дефиниција за 100-процентен успех. Председателе Пендаровски, благодариме за вашиот досегашен ангажман, за денешниот интерес и посета и очекуваме успешна и плодна соработка во следниот период. Благодарам. Почитувани и присутни, поштувана министерке, поштуван началник на генерал штабот, поштувани генерали, почитувани представници на медиумите, ова моја прва посета на Министерството за одбрана и на генерал штабот на армијата. Ова посета е и суштинска, но во исто време и символична. Суштинска е бидејќи како председател и врховен командант на вооружените сили, имам уставни и законски ингеренции во областта на одбраната, истовремено е и символична, бидејќи првите институции кои најдиректно ќе станат дел од најмоќниот војно-политички сојуз на денешницата се токму Министерството за одбрана и Генералштабот на армијата. Со министерката за одбрана и началникот на Генералштабот на средбите пред малку разговаравме за клучните чекори кои следат за да бидеме целосно подготвени за нашето членство во НАТО. Како председател тесно ќе соработувам со двете институции. Секогаш ќе сакам да го слушнам мислењето на Министерството за одбрана и на Генералштабот за проблемите и предизвиците со кои се соочуваат и ќе се вклучам во изнаоѓањето на најдобрите решенија што заедно ќе не водат напред. Почитувани присутни, Република Северна Македонија направи историски чекори кои ни ја донесоа поканата за членство во НАТО. Со тоа се остварува една од нашите врвни стратешки цели. Како држава треба да сме подготвени за оваа голема чест и голема одговорност во исто време. Како председател ќе инсистирам на врвна подготвеност и професионалност на институциите во оваа област. Ме радува фактот што во последната година буџетот на ресорот одбрана почна да расте и јас ја охрабрувам владата да продолжи со овој тренд со уште посилно темпо. Како одговорна НАТО членка, ние ќе мораме да дојдеме до стандардот на издвојување од 2% за одбраната од ГНП до 2024 година. Во армијата мора да се вложува. Преку спроведување на темелни реформи во безбедносниот сектор да продолжиме да градиме професионална, технички современа НАТО армија, што ќе биде подготвена не само да ја брани територијата на Северна Македонија, туку и ќе продолжи активно да придонесува за заштитата и за изградбата на слободни и демократски општества и надвор од нашата земја. Вложувањата во армијата подразбираат и вложување во професионалните стандарди, како и во животниот стандард на војникот, што мора да биде наш приоритет. Уште во моето инаугуративно обраќање, најавив дека сите промоции во делокругот на армијата ќе бидат во согласност со законите и во согласност со професионалните референции на кандидатите. Мораме да ги имаме најдобрите професионалци во оваа област, за што поскоро да го оствариме членството во НАТО. Затоа ги охрабрувам припадниците на армијата, офицерите, подофицерите и војниците да работат на своје усовршување, а обврска на лидерствата на двете институции е тоа да им го овозможат. Во оваа прилика сакам да истакнам дека очекувам од сите релевантни политички фактори, сите институции на власта, вклучително и опозицијата, да се вклучат во поддршка на овој потфат, да го покажеме на дело нашето единство околу клучните стратешки цели на Република Северна Македонија, што е во интерес на сите граѓани на нашата заедничка држава. Ви благодарам. Ир!